Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во првото издание на фудбалскиот магазин Офсет на Тера телевизија во новата 2020 година. Полека се загреваат прволигашите и второлигашите. Нашиот едитен фудбал треба да стапи на сена во месец февруари со пролетниот дел од првенствата на Македонија, а во март го очекуваме мечот против Косово во Скопје, полуфинале на Лигата на нации и нашата предпоследна пречка за Европското првенство. Тоа ќе бидат нашите теми и во првите неколку месеци од новата година ќе разговараме со гости од актуелностите во македонскиот фудбал на темите кои што пред малку ги набројав. Прволигашите стартуваат за 3 недели, за нешто повеќе од 1 месец во погон ќе влезат и второлигашите. Дилеми се уште има, бидејќи во ниту една категорија некоја екипа не се извои посебно. Можеби Вардар, кој што има 8 бода повеќе од најблискиот пратител во првата лига, има очигледна предност. Меѓутоа во второлигашкото друштво е неизвестно, јесенските првци Беласица и Пелистер треба да ја потврдат фаворитската улога и во пролетниот дел од шампионатот. Денес во студиото на Тера телевизија мој гостин е тренерот на фудбалскиот клуб Пелистер, есенски првак во втората лига Запад, Зоран Штериовски. Зоки, добре деде во Тера. Добро вечер. Поздрав за сите љубители на фудбалот и благодарност еве што сум дел од оваа емисија. Да, еве ќе разговараме на теми поврзани со Пелистер, на теми поврзани со втората лига, со перспективите на клубот кој што ги има. Не е лесно да се влезе во сред сезона во екипа. Вие наследивте тим некаде на средината, во вториот дел од есенскиот дел од шампионатот. Каков предизвик беше повторно да се вратите во Пелистер и на каков амбиент, екипа и структура најдовте? Па нормално, Пелистер звучно име и за секој тренер е, нели, благодарност да си во овој клуб и матичен исто така клуб ми е Пелистер. И со, значи, без размислување го прифатив овој предизвик. Кажавте на средина, меѓутоа тоа беше баш 4 кола. Да, повеќе при крај, да, при крај на таа полусезона есенскиот дел. Најдов на, можам да кажам, момент кога баш екипата Маце беше, како да кажам, падната и на психолошки, и на, можам да кажам, и физички план. Али свесен бев за предизвикот, се нафатив да помогнам колку што можам во мојот домен и мислам дека тие 4 кола ги одигравме онака како што и најдов на моменталната овај форма на тимот со цел, значи, да го задржиме тоа прво место и стварно ете испадна така, го задржавме, што е многу битно, нели, да отспиеме на прво место и да мислиме трезвено за преоден рок. Така се деси, еве, сега, значи, почнавме, што викаме и ово на ново, подготовки, стартовавме на 11-ти, овој месец се засиливме со неколку фудбалери, значи, благодарност и до управата која ни излезе во пресред, значи, на нашите барања, за да земиме таков тип на фудбалери. И се надевам дека со овие подготовки, примарно, значи, целке ни биде да ги овај подобриме тие физички работи кај фудбалерите и напорено, значи, со тоа да овај ги уиграваме тактички. И мислам дека еве на добар пат сме да го сториме тоа. Дојавте неколку нови фудбалери. Главно таргет беше тоа да бидат млади фудбалери со перспектива. Еве, како сте задоволни од засилувањата, од структурата која што тимот има во пролетниот дел од шампионатот? Па презадоволен сум, можам да кажам дека со овие играчи кои ги донесовме, Пелистер стварно ќе ја зајакни конкуренцијата во тимот, која ни недостасуваше. И мислам на тие одредени места кои што ни фалеа во моментот, доведовме баш квалитетни фудбалери, а тоа беа на крилните позиции, играчи исто и од средина зедовме со во имињата на, да кажам, Фазлију од работнички, Борка Кордоба, значи исто од работнички кои го планираме на левата бековска позиција. Тука е Димитар Иванов кој пристапи од екипата на Тиквеш, Неџмире Џепи од Лабуништа во средината и да не го заборавиме Пашовски голманот кој го зедовме како улога тренер и, ајде да кажеме, тука втор план да види како голман, доколку затреба, секако. Мислам дека со овие појачања
Pelistrt ќе огледаме во пролетниот дел со динамика, поголема динамика, поголем посет на топка и мислам дека целта, ја знаеме сите која ни е, а тоа е да го задржиме ова место каде што сме моментално. Закажавте неколку теснат превари, првиот беше против српскиот суперлигаш Мачва пред неколку дена во Охрид, на преварот заврши без победник 1-1, еве збор два за првите импресии од екипата. Па добро, мислам дека овие почетни надпревари треба да добијат шанса сите кои се еве во ростерот на Пелистер. И нормално мислам дека сите оправдаа довербата на вчерашниот надпревар, се одигра две добри полувремења, квалитетни. Сепак Мачва е тимо суперлигата на Србија и мислам дека играчеве добро се сносија со предизвикот. Повеќе нели сакавме да видиме она што сме го сработиле во овие две недели, отколку резултатот да речеме, али сепак испадна резултатот добар на овој надпревар. Имавме неколку добри моменти, имавме и шанси. Значи сум генерално задоволен од овој надпревар. Збор два за останатите противници во текот на јануари и февруари до почетокот на вториот дел. Па е, уште утре играме со Тиквеш на нашиот градски стадион. Ги поканувајме љубителите на фудбалот да дојдат на утрешниот надпревар. Исто, значи, ни представува на 31-ви со Брегалница во Штип играме. Пот играме со Тримљум во Струга и на крај генералката ни е со Китго на 22-ри февруари, каде што со овие 6 утакмици мислам дека ќе видиме, ќе имаме една јасна слика за екипата, за новите бачања да се вклопат добро и мислам дека ќе биде одлично во целост новина. Уште пред да започне втората Лига Запад, сите Пелистер го извоја како фаворит и заради името, и заради традицијата, и заради амбициите, но зад Пелистер е една група на тимови кои што семенуваат со евентуална желба да се промовираат во Прволигаш. Во кој тим гледате некако најголема закана, бидејќи многу екипи семенуваа на врвот со 2-3 победи, веднаш фаќаш приклучок, со 2-3 порази фаќаш долу. Да. Таков е системот на натпреварување, со две си горе, со две долу. Па, еве амбиција има да речеме Лабуништа, тука се Влазними, Гостивар евентуално. Сите еве зедоа појачања. Али можам да кажам дека најголем противник се самите ние, значи до нас ќе биде. Еве тоа полека го регулираме и со играчи, значи и со овој добри припреми, мислам дека ако одиграме на ниво како што планираме да одиграме, мислам дека нема ни еден конкурент да ни биде во овој пролетен дел. И предходно професионалците и денес потенцираат дека да се игра во втора лига е специфично. Воопшто не е лесно. Терените не се така квалитетни како првата лига. Сите екипи се мотивирани кога играат против Пелистер, посебно тука во Тубекафе. Го чувствувате ли тој притисок дека Пелистер нешто мора оваа сезона? Па нормално дека го чувствувам и така е. Тоа е реално дека мора. Да. Значи секој се мотивира против нас, секој игра над своите можности и тоа е на некој начин од ни ги отежува некако овие работите, али во секој случај ние сме Пелистер и мора да доминираме на секој надпревар. Мислам дека и така ќе биде во пролетниот дел. Радува фактот што овие традиционални клубови имаат некоја организациона стабилност, за мене истокот инвестиции во Брегалница, во Тиквеш, во Беласица, Пелистер како најголема екипа од западната конкуренција. Колкав е сега јазот помеѓу првата и втората лига со оглед на тоа што само 10 места има во првата лига и не е лесно ни да се стигне во тие 10 места? Па сигурно дека има разлика прва и втора лига, сепак овие што се на врвот на табелата на втора лига може да конкурираат за прва лига, мислам без проблем. Со еве да речеме едно до две, три засилувања, мислам дека нема да има проблем. Земете и Струга кога влезе сега во првата лига со 1-2-3 играчи кои ги донесува појачања, мислам дека еве успешно се справува. Сепак овај разликата на оние од долен дел на втора лига е драстично поголема во однос на првата лига, тимовите. Така. Сега ќе се одмориме со еден рекламен блок, а веднаш потоа се враќаме во студиото и ќе го продолжиме разговорот со тренерот на Пелистер, Зоран Штериовски.
Македонските клубови засилено се подготуваат за стартот на пролетниот дел. Некои од прволигашите, а и дел од второлигашите, ја обра Анталија, познатото турско одморалиште, каде што имаат идеални услови за двонеделни подготовки и за 5-6 контролни надпревари. Така, првите три теста ги одигра јесенскиот првак Варда. Не се прослави, ги загуби сите три, но играше со компетитивни тимови. Пред се Динамо Киев, од кого загуби со 4-0, но вчера разочара против Бачка Топола, поразен е со 3-1. Сепак Васовски и натаму го бара тимот. Екипата на Шкендија стартуваше со пресврт и победа против Серет од Словачка со 3-2, откако противникот водеше со 2-0. Старт на победа забележа и составот на Академија Пандев, но играше против драстично послаб противник. Оние кои што немаат можност да си дозволат подготовки во Турција, избраа во Грција, како например прволигашот Борец, или пак многу останати прволигаши или второлигаши, кои што во Охрид ја брусат формата. Така Ренова вчера славеше против Кораби од Албанија со убедливи 5-0, само 3 дена откако предходно загуби од Лабуништа. Се очекува првите тестови да ги одигра Прилепска победа, која што во последен момент се екипираше со враќањето на тренерот Дарко Крстевски. Амбициозниот второлигаш од истокот Брегалница Штип првпат во својата историја се подготува во Турција. Штипјани се еден од главните фаворити за промоција во елитата и со тимот кој што го направија, би требало да бидат реален кандидат на Беласица, екипата која што е есенски првак во надпреварувањето. Разговараме на фудбалски теми во првото издание на фудбалскиот магазин Офсет во новата година. Мој вечерашен гостин е Зоран Штериовски, тренерот на фудбалскиот клуб Елистер. Кога го имавме тука пред нешто повеќе од еден месец, спортскиот директор Пеце Куруновски ни спомена дека на надпреварот против Работешки во купот кој го загубивме, првото полувреме кое што Елистер таму го одигра, му остави најсилен впечаток од цела фудбалска есен. Така е некогаш фудбалот, да, нема правила, може и неубедливиот пораз да остави нешто трајно. Така, да. Стварно одлично прво полувреме одигравме таму. Мислам дека бевме изеначена екипа. Некој да гледа од страна, сепак ќе речи кој е овде Работнички. Али, нажалост, во второто полувреме, спомнав е на почетокот на емисијата, играчи ве некако на физички план не одговорија и тука веќе грото голови се дадува во второ полувреме. Али баш еве како што каже и тој, мислам дека првото го одигравме на едно високо ниво и успешно се справивме со тој предизвик за првото збор, а не за второ. Така. И временските услови се оваа зима наклонети, знаеме какви зими имало претходните години во Битола, па имате добри услови тука за тренинг. Да, супер услови имаме. Мислам дека еве сега тренираме и горе на игралиштето во Оризари, значи тоа планираме да го санираме, така да горе-долу условите се добри за се. Се добива уште еден терен кој што да, е... Да, уште еден терен во потреба за да имаме нели, по-добри услови. Го користиме вештачкиот и исто помошното овој игралиште до главниот стадион што е. Значи имаме солидни услови. Кога сме кај условите, кај теренот, забележуваме ден по ден како да работите на градскиот стадион под Тумбе кафе и при сама финализација и изградбата на новата трибина си играл и на поголеми објекти и практично со години, со децении го чекаме тој исчекор на нашиот стадион. Што значи за Пелисар како клуб, за стручниот штаб за фудбалерите, работа во еден професионален стадион, во целост професионален, како што очекуваме да биде нашиот Тумбе кафе? Па нормално, добро би дошло тоа. Значи, ќе имаме добра инфраструктура, ќе имаме, да се планира доста овој работи да се изградат во тој стадион, значи како соби, теретана, спа нешто центар. Значи тоа го имаме во предвид и се надевам дека ќе се оствари за брзо време за фудбалерите да имат во целосени овие добри услови за работа и нормално да се развиват како што треба, значи за понатака. Како гледаш вредноста на македонската прва лига во овој момент, на македонскиот фудбал генерално, бидејќи последните сезони во Европа ни беа помалку разочарувачки, помалку не разбуди оне трансфер на Стојановски во Франција минатата година, беше изненадување еден фудбалер од нашата лига да потпише во Франција. Сето останато беше помалку тмурно. Каде е рангиран нашиот клубски фудбал во Европа во овој момент? Па еве гледаме годину назад дека еве
со исклучок на Вардар кој влезе во таа групна фаза, немаме некое големо достигнување. Прво, второ коло, значи е дометот на нашите клубови. Али сепак треба константно да се вложува, знаете, во фудбалот, не една, две, три години. Така да тука заостануваме многу за еве да речеме поблиските овие клубови што се до нас, значи еден Лудогорец, гледате во 10 години три пати веќе влезе во групна фаза и во завршна фаза. Значи тука и Звезда исто, значи тоа е овој период кај што стварно треба да се издржи, да се вложи, да се селектираат играчи и мислам дека успехот ќе дојде на свое место. Македонскиот фудбал моментално, еве нажалост, се бори со тие средства парични. Значи, Вардар, Шкендија, моментот не се на тоа ниво што беа, значи, пред неколку години, еве тука, посебно Вардар, кој се бори со тие финансиски средства да ги обезбеди. Треба, значи, треба константно вложување во фудбалот за да имаме подолгорочно, значи, да одиме на успех. Оно што може би загрижува во последно време е што најквалитетните екипи се апсолутно непосетувани. Шкендија беше екипа која што имаше традиционално полн стадион, сега е скоро полупразно, за Вардар да не зборуваме. Освежување е Борец, екипа која што во првата лига е може би најгледана по капацитетот на стадионот, а во втората лига има неколку клубови, посебно во источната група, кои што имаат традиционално неколку илјадна публика. На што се должи тоа? Имаш ли некоја идеја? Па, на што се должи, може би, еве, преоптовареност на телевизиите со фудбал, значи, луѓето сака да гледат англиско првенство, шпанско првенство и тоа што го спомнав пред малку, значи, влогот во нашето првенство треба да биде поголем, во однос на тие парични средства, да се донесат позвучни фудбалери, да се помине некоја овој плюс рунда во тие европски купови. Значи тоа може да ги врати само љубителите на фудбалот кај нас да почнат веќе да доаѓаат во поголем број, бидејќи стварно еве гледајќи наназад неколку клубови само имаат ајде по 2-3 илјади публика, другиве по овој да наречам смешни 50-100 гледачи, што е навистина разочарувачки за еве да речеме ние спортски работници или фудбалери кои играат на тие стадиони. Значи не се осеќаат како прави спортисти, како не знам, морам јас така мислам, како прави фудбалери, да има амбиент, значи да има навивање. Тоа е правата слика на фудбалот. Еден од првите чекори, веројатно е и успехот на репрезентацијата. Тоа што не чека во месец март, веќе одамна го чекаме, го знаеме. Мечот против Косово и потоа хипотетичко финале на Лигата на нации. Оптимист или за она што... Сепак ова е надпреварување ни даде можност да бидеме близко до тоа европско првенство и секако дека оптимизам постои кај сите нас, спортски работници, посебно е тренерите. Значи, една утакмица кај нас. Мислам дека имаме шанса, со што да не. Значи, треба да се проба. Косово не е некоја да речеме од овие големи репрезентации и сепак може, мислам, да извадиме позитивен резултат, односно да одиме во тоа финале. Да се надеваме со оваа желба ќе го завршиме нашиот денешен разговор. Благодарам за гостувањето. Се надевам добро ќе се подготвите и се гледаме таму некаде од крајот на февруари со официјалните надпревари и со походот на Перистер кон враќање во првата лига. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше Зоран Штериовски во студиото на Теле телевизија. Разговаравме со тренерот на Перистер за очекувањата во вториот дел на шампионатот на Македонија на втората лига Запад, кој официјално почнува на последниот ден од месец февруари оваа година. Тука го завршуваме денешниот офсет на Теле телевизија и нова следба ви закажуваме следниот понеделник во истото време на истото место.